Тегнението за коса на Радмила Шекеринска на 27 април може да му донесе од 3 до 10 години затвор на 65 годишниот Панче Ангелов. Државното обвинителство го напише обвинението против Скопјанецот кој изврши насилство врз тогашната пратеничка од СДСМ во Собранискиот прес Обвинителниот такт ке го оценува кривичниот суд. Лицето се товари дека за време на настаните во законодавниот дом извршило грубо насилство, повлекувајќи за коса пратеничка во Македонското собрание. Оштетената во настанот се здобила со тешка телесна повреда. Велат од јавното обвинителство. За Ангелов не е побаран притвор, Веќе му беше определена и мерка на предпазливост и тој остана без пасошот, а доби и забрана да оди на протести и да се приближува до Шекеринска. Во кривичната пријава од МВР пишуваше дека 65 годишниот скопјанец предходно ги нападнал и Зоран Заев и пратеникот од Дуи, Реджа или но и бил насилен со собраниското обезбедување. Во меѓувреме обвинителството ги повика на распит лицата кои се опфатени во предистраги. Според информациите од таму, до сега пред обвинител се појавиле околу 50 на лица, но меѓу нив не се организаторите од заедничка Македонија, а ниту пратениците Крсто Муковски и Сашо Василевски кои беа посочени дека ги отвориле вратите од законодавниот дом. За насилството од крвавиот четврток кривичниот суд донесе условни казни за 9 лица осудени за учество во толпа. Обвинителството се уште собира докази за насилството врз зијадин села кое се води како убиство во обид.